подробностите, јавноста ќе биде соодветно информирана. Сузана, накратко, повторно се појавија некои разговори на YouTube кои што се однесуваат на случајот рекет или се надвор од случајот рекет. Па обвинителката Русковска за некој од медиумите веќе изјавила по однос на тие ново достапни разговори и аудио на YouTube дека не се дел од доказите што ги поседува, дали МВР нешто е ангажирано околу најновите настани во тој. Засега немаме такви информации, се што е врзано околу случајот рекет е во обвинителството, така што верувам дека од таму доколку имаат информации можеле да добиете повалетни информации.